Директорот на Делчевската гимназија со низ за пропусти во работењето и непочитување на законот за јавни набавки установила ревизијата од основачот општина Делчево. Ревизијата на материјално-финансиското работење ја побарал училишниот одбор. Вршени се набавки на канцеларијски материјали кои не добиле тендер за набавки на стоки, односно кои фирми не добиле тендер за набавки на стоки. Потоа вршени се набавки за канцеларијска опрема каде не е водена постапка за јавни набавки, вршени се набавки на материјали за одржување на згради без да се распише тендер за набавка на материјали. Освен јавните набавки, за греф на првиот човек на Делчевската гимназија му е земена и исплатата на платите. Тој и економот добивале поголема плата од колку што е законски пропишана за училишта до 29 паралелки. Вака, ние не го тоа пресметуваме многу во пари, некаде е околу 3000 денара, што се однесува до директорот, повеќе од колку реалната законски што следува. Економот некаде тоа се околу 1000 денари. Но најголеми сомневања изминатиот период во гимназијата отвараше користењето на спортската сала. Парите не се уплаќале веднаш на сметката, констатирала ревизијата, а гимназијата книжала побарувања од спортските клубови во висина од 179.600 денари. Најголем должник е кошаркарскиот клуб Клубски, кој заклучен со 2013-та должи 168.400 денари. Сакам да ги известам граѓаните на општина Делчево дека основачот, Државниот просветен инспекторат, па и другите институции не треба да останат слепи и глуви на ваквото работење во Средното општинско училиште. Констатирано од ревизијата извршена, односно од ревизорот, бидејќи тоа е образовна институција која што треба да биде углед и гордост на градот Делчево. Директорот Митко Антовски, кој пред неколку месеци го доби вториот мандат, е на боледување, па телефонски ни одговори дека нема да ја коментира оваа ревизија.